Откако пред 5 години, мештаните на село Горобинци после долги години го дочекаа моментот осветување на новоизградениот храм, посветен на светото вознесение Христово, оваа недела, 14 април 2013, 5 години подоцна се изврши осветување на камен темелник на камбанарија при црквата Свето Вознесение Христово. Со ова, светиот храм ќе биде комплетен и ќе биде гласник за убави работи, гласник за склучени бракови, за убави вести, рече митрополитот Брегалнички, господин Иларион, кој го изврши овој светчин заедно со свештено служителе од Брегалничката епархија. По оваа прекрасна духовна проповед, митрополитот Брегалнички, господин Иларион, се заблагодари на сите дарители кои помогнаа за изградба на камен темелникот, а за тоа најзаслужни се мештаните од селото кои несебично оделиле од својот домашен буџет за камбанаријата. Тие беа сведоци на овој чин кој долго ќе го паметат. Присутен беше и новиот градоначалник на Општина Свети Николе, Зоран Тасев, познат како голем верник, кој доби честитки за неговата нова функција од митрополитот Брегалнички. На крај, во кругот на црквата, за сите присутни беше организирана заедничка трпеза. Почитуван градоначалник, почитуван председател на Советот на Општината Свети Николе, драги присутни, драги браќи и сестри, денеска е посебен ден, ден радосен, кога еве со изградбата на новата црква, веќе продолжува градбата и ветеното, се она што е потребно околу црквата да го има, сите помошни простории, како и камбанаријата, која што високо ќе се издигне на црквата и незиното звоно ќе ги повикува сите луѓе на заедничка богослужба, на заедничка молитва, на заедничко стоење и просење од Бога се она што ни е потребно за спасение. Ова камбана, дај Боже, да објавува убави вести, не само за богослужба, туку и за венчавки, и за крштевки. Ова село повторно да се наполни со луѓе и овој храм да биде место од каде што многу ќе стапат во брак, многу ќе има крштевки и со тоа ќе се збогати селото со народ. Исто така и татковината. Во овој миг користиме прилика да му честитаме на новиот градоначалник за неговиот избор, да му посакаме многу здравје, да му посакаме добар подвиг и она доверба што му е даде Бог преку народот, бидејќи знаеме дека гласот на народот е глас Божи, да ја оправда. Тој беше набожен досега, ја сакаше црквата, ја посетуваше, колку што можеше и каде што можеше помагаше на црквата. А од сега мислам дека ќе може многу повеќе, бидејќи на такво место и со тоа ќе ја покаже и својата вера на дела. Исто така, многу пати архиепископот посакува да дојде во Свети Николе да служи. Може како архиепископ и нема служено и прашува докаде е изградбата на новата црква во паркот. Па се надеваме, ако Господ даде, и ако има желба од сите вас, се разбира тука и градоначалникот и советот, не ќе биде лошо во ова јубилејна година да ставиме камен темелник за нова црква во Свети Николе и со тоа ќе го поканиме архиепископот да дојде, да присуствува исто така на тој свечен чин, а со Божја помош понатаму и да изградиме затоа што на Свети Николе му треба уште една црква, со обврска дека и старата ќе ја заштитиме, ќе ја реновираме, за да можеме со тие две цркви да оставиме и белег од наше време, дека сме постоеле како православен народ македонски, да се оправдаме под нашите предци дека тие граделе и правеле во робство кога биле, црквите се чували кога било и Дудумието, еве и сега кога имаме слободна држава, своја мајка црква, свој мајчин јазик, можеме да изградиме и да направиме цркви кои што ќе послужат за да сите ние постанеме жива црква, односно да ни послужат за спасение на сите нас. На официјалниот сајт на Министерството за труд и социјална политика, најново е последните измени на Законот за работните односи. Закон кој ги штити правата на жените, односно жени кои биле дискриминирани од работодавачи по основ на бременост, раѓање и родителство. Министерот за труд и социјала Спиро Ристовски упати апел до сите жени кои се нашле во ваква ситуација. Случајте да ги пријават на телефонските броеви 15 131 и 15 505.
или со пријава до Државниот инспекторат за труд со цел државата да може успешно да се бори против оваа појава. Досега во Државниот инспекторат за труд се уште нема ниту една пријава по овој основ, иако неофицијалните информации говорат дека при вработување многу често врз популација од женски род се врши дискриминација и од кандидатките се бараат одговори кои никаде не се запишани на хартија, ниту во објавениот конкурс, а се поврзани со нивната интима. Дали се мажени, дали планираат да се мажат, дали имаат деца, дали планираат да раѓаат деца, од што директно зависи од луката на работодавачот дали ќе го добијат работното место. Со измените во Законот за работни односи се забранува секаков облик на дискриминација поврзана со пристапот до вработување, условите за работа и сите права од работен однос, вклучувајќи го и одржувањето на договорот за вработување на жените кои се наоѓаат во состојба на бременост или користат права по основ на родителство. Доколку работата за која се бара работникот предизвикува значителен ризик за здравјето на мајката и детето, работодавачот е должен предходно да ја извести работничката за опасностите кои што произлегуваат од работата на работното место и да ги превземе сите мерки на заштита согласно со прописите за безбедност и здравје при работа. Времето денес ќе биде претежно сончево со локална облачност и ветровито. Попладне во источните, југоисточните и североисточните предели ќе има услови за слаб локален дожд. Ќе дува засилен северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува засилен североисточен ветер. Утринските температури се движат од 2 до 10 степени, а максималните дневни температури ќе се движат од 10 до 21 степен. Во вторник ќе биде претежно сончево со локална облачност и ветровито. Ќе дува засилен северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува засилен североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од минус 1 до 7 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 11, односно 22 степени.